Добре дојдовте. Денешната тема е пастир Исус Христос. Исус Христос во улога на пастир. Ве молам да отворите Библијата во Евангелие по Матеј. Евангелие по Матеј, 9 поглавје, 35 и 36 стих. И Исус почна да ги обколува сите градови и села, поучувајќи во нивните синагоги и проповедајќи ја добрата вест за царството и лекувајќи секакви болести и секакви немоќи. А штом ги виде мноштвата, се сожали на нив, бидејќи беа измачени и расејани како овци без пастир. Како овци без пастир. Исус, кога го видел народот пред 2000 години, он служел во земјата Израел како пророк, му паднало жал на луѓето, зашто биле како изгубени, расејани. Во 10 поглавје на Матеј, 5 стих, он ги организирал апостолите да проповедаат. 5 стих, 10-5. Овие 12-мина Исус ги испрати и им заповеда. 6. Туку одете кај загубените овци на Израелевиот дом. Загубените овци. 7. Додека одите, проповедајте. Се приближи Царството Небесно. Тоа е многу интересно. Тико отвориме Евангелието по Јован. Евангелие по Јован, 10 поглавје. Тука ќе го прочитаме 11 стих. Јован 10, 11. Исус збори за себе. Јас сум добриот пастир. Добриот пастир го полага својот живот за овците. Исус Христос себе се нарекол дека е добар пастир, кој што ќе го положи својот живот за овците. 14 стих. Јас сум добриот пастир и ги познавам своите овци. И моите овци ме познаваат мене, како што таткото ме познава мене и како што јас го познавам таткото. И својот живот го полагам за овците. 16. И други овци имам, кои не се од ова трво, и нив морам да ги доведам. И тие ќе го слушаат мојот глас, па сите ќе бидат едно стадо со еден пастир. Интересно е дека Исус овде себе си се нагласил и кажал дека он е пастирот за сите луѓе на целиот свет. Ќе отвориме книгата Евреите, 13 поглавје. Книгата Евреите, 13 поглавје. Во 20 стих. Апостол Павле, кој станал христијанин, следбеник на Исус Христос, напишав: А Богот на мирот, кој го изведе од мртвите, големиот пастир на овците, нашиот Господар Исус, која имаше крвта на вечниот сојуз. Исус е овде опишан како голем пастир на овците. Он ја има крвта на вечниот сојуз. Преку неговата крв, преку Исусовата крв,
е направен новиот сојуз за царството. Значи, Исус Христос као пастир игра една голема улога за нас, христијаните, денеска. И од самиот почеток на неговото делување, ве 2000 години, до ден денеска. И добро е да го следиме неговото водство и да го слушаме неговиот пастирски глас. Ве молам пак да отвориме Евангелие по Матеј, 11 поглавје. Евангелие по Матеј, 11 поглавје. Од 28 до 30 стих. Исус кажува: Дојдете кај мене сите вие што сте изморени и оптоварени, и јас ќе ве закрепнам. Земете го мојот јарем на себе и учете од мене, зашто јас сум благ и со понизно срце, и ќе најдете подкрепа за своите души. Зашто мојот јарем е пријатен и мојот товар е лесен. Многу утешителни и охрабрувачки зборови за нас. Да најдеме подкрепа за нашите души. Исус Христос како пастир може денеска да ни помогне да ги окрепи нашите измачени души. Затоа е добро да го запознаеме добро нашиот пастир Исус Христос. Како? Така што редовно ќе ја читаме Библијата, а посебно Евангелијата, Матеј, Марко, Лука, Јован. Тука е запишан животот на Исус Христос и неговото делување кога бил на земјата пред 2000 години. А и од новиот завет, од новиот сојуз, можеме да дознаеме уште многу добри работи што христијаните после тоа ги направиле во името на Исус. И дознаваме исто од книгата Откривение дека Исус и денеска е цар, големиот пастир и го застапува врховниот пастир во универзумот, во Вселената, Јехова Бог. Значи, најглавниот пастир е Јехова Бог, Таткото, после тоа пастирот Исус Христос, кој што се грижи за сите луѓе на земјата и за сите христијани на земјата. За да добиеме благослов денеска и во сета вечност и да добиеме вечен живот, треба да се водиме од нашиот пастир Исус Христос. Да гледаме секој ден во нашите животи да ги применуваме тие христијански начала. И ќе видиме дека животот ќе ни биде поблагословен. Благодарам за вниманието. Ве молам овие убави мисли да ги пренесете и поделите на сите ваши ближни и пријатели. До следниот пат со некоја нова тема. Пријатно!